Почитувана колешка, единствено што жалам е ве жалам вас, затоа што читате пред време напишана реплика. Па јас кажав дека ВМРО-ДПМНЕ ги поддржува изградбата на автопатите, но не поддржува криминал и арамилок. Ми смета тоа што пред време ви напишале реплика, вие ја читате. Ми смета што за автопат кој чини реално од 3 до 4 милиони евра, сега ќе се исплати по цена од 15 до 17 милиони евра по километар, што е криминал и корупција. Ми смета што за тие пари не барате да влезе автопат од Струмица до Ново Село да се поврзиме со Бугарија, а живеете и идите, доаѓате оттаму. И за крај, зборувате за некоја заштита на работниците за во Швајцарија. Кажете му го тоа на Сојузот на синдикати на Република Македонија, кажете му го на работниците кои ве преколнуваат да не го гласате овој закон. Сега ви прочитав со аргументи, не овде бабини деветини.